Здраво и добро дојдовте во уште едно видео, каде што ова видео ќе видиме како функционираат ензимите и ова ќе биде прв дел од објаснувањето и ќе биде главно повторување од претходните видеа, иако ќе спомнам и нешто ново. И да започнеме. Знаеме дека ензимите се биокатализатори, односно забрзуваат хемиски реакции без при тоа да го менуваат еквилибриумот на реакцијата. И тие се протеини по природа кои имаат многу сложена тридимензионална структура. Ние ги бележиме на следниот начин, така како бомбончиња кои имаат некоја чудна форма. И ензимите имаат различни региони кои нас не се од важност. Еден од тие региони е активниот центар. Тоа е местото во ензимот каде што се врзува супстратот. Супстратот може да биде најразличен вид на молекула. Од кога ќе се поврзе, настанува еден интермедиерен комплекс кој го нарекуваме ЕС, така ензим субстрат комплекс. И при тоа настанува конформациона промена на протеинот во регионот околу активниот центар. Регионот околу активниот центар претрпува конформациона промена. Во ред, потоа настанува хемиска трансформација на субстратот во продукт. И тоа ќе го видиме во наредното видео како што се случува. Сега го имаме продуктот кој е бележано дека со портокалова боја и тој понатаму дисоцира од ензимот и повторно го добиваме ензимот, излегува од реакцијата непроменет, а од субстратот добивме продукт. Субстратот се конвертираше во продукт, ензимот остана исти како на почеток. И ова можеме да го бележиме на следниот начин. Имаме ензим кој се врзува со субстрат, имаме добивање на интермедиерни комплекси, првично ензим субстрат, па ензим продукт и на крај имаме дисоцирање на продуктот од ензимот, така што ензимот кој се добива на крај е исти со тој кој го имавме на почеток. Овој пример на ензимски катализирана реакција е најчестиот школски пример, но сепак морате да имате на ум дека при некои реакции може да учествуваат повеќе субстрати заедно со еден ензим, пример, и при тоа да се добие еден продукт, така плюс ензим, или пак може да учествува еден субстрат, а да се добијат повеќе продукти и некои други опции. Имајте го и тоа на ум. Не мора секогаш еден субстрат да се врзе со ензим и да се добие еден продукт. Постојат и други опции. Ајде сега да го разгледаме следниот график на кој ни е представена реакцијата S како преминува во P. Се наоѓаат во еквилибриум. На графикот на Y-оската имаме G, што стои за Gibbs Free Energy, тоа беше енергијата која можеме да искористиме за вршење на работа. На X-оската имаме T, односно време. И од овој график можеме да заклучиме дека S, субстратот, има повисока вредност за Gibbs Free Energy, односно е повисоко енергетска молекула, која е всушност понестабилна. Додека P има пониска вредност за Gibbs Free Energy, односно е по-ниско енергетска молекула, односно е постабилна. Сите молекули во природата се стремат да стигнат до постабилна состојба, односно да намалат вредноста за Gibbs Free Energy. И тоа се случува спонтано, но потребно е многу долго време. Тоа го објаснивме подетално во претходното видео. И во претходното видео спомнав дека ововдека брдо, што треба да се надмине за тоа да се случи, се нарекува, брдото кореспондира со енергијата која е потребна за тоа да се случи, односно активациона енергија. Овдека е бележено дека промената во G за S да премине во P е толкава. Вред, овдека ако би повлекол линии, сега не ми е баш точно, но би било таму до таму. Вред, оваа вдека вредност се нарекува активациона енергија за S да премине во P. А ако сакаме обратниот процес од P да стигнеме до S, во тој случај ќе ни треба толку активациона енергија. Вред. И јас ќе се задржам на преминувањето од S до P, а не на обратниот процес. И некој од вас до сега може би забележа дека овдека на врвот на брдото имам бележено нешто што се нарекува транзициона состојба. И тоа е една состојба во која се наоѓа субстратот при текот на оваа хемиска реакција, каде што дел од хемиските врски се раскинати, се формирани некои нови хемиски врски, ротирана е молекулата на некој си начин, некои атоми од молекулата имаат одреден полнеж, кој претходно го немале. Тоа е една многу кратка состојба, каде што
има многу висока енергија и е многу нестабилна молекулата. Значи нема дефинирана хемиска структура, да речеме дека во овој момент е такво и такво соединение. Не, значи се наоѓа баш во една транзициона состојба каде што, како што спомнав, некои атоми од молекулата имаат одреден полнеж, некои атоми формираат нова хемиска врска, некои моментално се раскинува одредена хемиска врска. Значи најнестабилно, највисоко енергетско во таа транзициона состојба која трае многу краток период. И за да се стигнеше до таа транзициона состојба беше потребна оваа активациона енергија. Значи беше потребно мало количество енергија, мало зависи од хемиска реакција, со цел да се стигне до таа транзициона состојба, а понатаму, нели, реакцијата ќе иде или кон лево или кон десно. И во претходното видео спомнав дека врз база на тоа колкава е активационата енергија потребна за нешто да се случи, од тоа зависи и брзината на хемиската реакција. И тоа можеме да го видиме од оваа формула. Нормално ние нема да го правиме математичкото изведување како се стигнало до формулата, но брзината на хемиската реакција, што е бележено со едно К, кој е така косо, е еднакво на Болцмановата константа по температурата поделено со Планкова константа по Е на минус делта Г транзициона состојба делено со гасна константа по температурата. Сега, тоа се многу работи, но битното е дека брзината е обратно и експоненцијално зависна, односно пропорционална од активационата енергија. Значи, поголема активациона енергија, помала брзина. Помала активациона енергија, поголема брзина. Значи, обратно пропорционално. Значи, повторно ќе повторам. Поголема активациона енергија, поспора реакција, помала активациона енергија, побрза реакција. Но дали тоа значи дека ако воопшто не се донесе активациона енергија, дека реакцијата нема да се случи? Одговорот е не. Значи, и да не се донесе потребната активациона енергија од некој надворешен извор, реакцијата може да се случи од самата енергија која е од средината. Едноставно ќе биде потребно многу долг временски период. Исто така зависи дали крајниот резултат, крајната промена на делта Г за хемиска реакција која ни е од интерес е позитивна или негативна. Во овој случај е негативна, зашто субстратот преминува во продукт. Имаме намалување на Gibbs Free Energy, така што тоа значи дека делта Г ќе биде негативно, тоа ни го кажува дека реакцијата ќе биде спонтана. Не мора да значи дека одма ќе се случи, може ќе треба милион години да се случи, но ќе се случи. Фаворизирана е. Така, и спомнавме уште во претходното видео дека ензимите катализираат такви спонтани реакции. Но, тоа не значи дека не катализираат и неспонтани. Катализираат и неспонтани, но за тоа да се случи мора да имаме посредство и на АТП. Значи со помош на АТП ензимот може да катализира и неспонтана реакција, односно реакција која има позитивно делта Г. Например, реакцијата која е во обратна насока. Значи таа реакција има позитивно делта Г. Ако има позитивно делта Г, за да се случи мора да биде во посредство на АТП или некаков си друг на извор на енергија, кој не мора да стрикно доаѓа од АТП, може да се врзе со други хемиски реакции. За тоа говоревме во претходното видео. Сега да видиме што се случува кога реакцијата е катализирана од страна на ензим. Овдека го имаме истиот график, само што реакцијата, која што спомнав, е катализирана од страна на ензим и можеме да увидиме дека активационата енергија е значително намалена. Овдека е нацртано како налиг да е намалена за 2 пати, но во реалност може да биде намалена за дури милиарда пати. Ред, значи овдека е нацртано како што спомнав, како да е намалена за 2 пати, гледате ова е како половина, но во реалност може да биде до милион, милиарда пати. И овдека имам презентирано како овој дел веќе не е битен, бидејќи е катализирано од страна на ензим. Вред, значи тоа е од претходниот график. Но, можете да видите дека делта Г е еднакво кај катализираната и кај некатализираната. Така, значи, ова е uncatalyzed, ова е catalyzed. Океј, значи делта Г е исто. Промената во Gibbs Free Energy од која ќе заврши реакцијата е иста. Значи, ензимот само ја катализира, не прави промена во ослободувањето на слободна енергија, односно во крајниот резултат.
Значи само се катализира реакцијата. И се катализира на тој начин што се намалува активацијната енергија. И ќе видиме во наредното видео како всушност се постигнува тоа намалување на активацијната енергија. И сега ќе посочам дека не секогаш ова ќе изгледа на овој начин. Вред. Значи, овие брда, сега дека што се создаваат, првото брдо, првата енергија за активација е всушност да се сретнат супстратот и ензимот. Наредното брдо е всушност тоа за транзиционата состојба, а последното е дисоциацијата на ензимот и продуктот, така, односно продуктот од ензимот. Исто така забележуваме дека комплексите ензим-субстрат и ензим-продукт се нискоенергетски. Значи тие се прилично стабилни комплекси, се наоѓаат во долините од овој график. Сега да увидиме како всушност може да изгледа овој процес, така овој график кога е катализиран од страна на ензим и ќе се фокусираме само на овој овде дел. Вред? И овдека имам 3 примери. Каде што во првиот пример највисока активациона енергија треба за преминување од ензим-субстрат комплексот до транзиционата состојба. Значи оваа активациона енергија овдека е најголема. Во ред. Значи тоа е пример каде што најголемата е потребна за транзиционата состојба. Имаме пример каде што најмногу активациона енергија треба со цел да се сретнат ензимот и субстратот. Во ред, значи овој дел за ЕС да се формира. И третиот пример каде што најголемата активациона енергија е за да се дисоцираат продуктот и ензимот. Ред, значи тоа е третиот пример. И различни хемиски реакции кои се катализирани од страна на ензими имаат различни графици. Така. И интересна работа е дека ние можеме да влијаеме врз база на тоа кој дел има бара најголема активациона енергија. Ако се вратиме овдека горе, можеме да увидиме дека првиот чекор, сега ќе бележам со црвена боја, е всушност физички чекор. Што мислам со тоа? Едноставно тука нема хемиска реакција, едноставно имаме само поврзување на супстратот и ензимот, во смисол тие треба да се најдат и соодветно да се вклопат. Значи супстратот си шета околу во растворот и ензимот исто така е околу во растворот. И тие треба да се сретнат на соодветен начин така што супстратот ќе влезе во активниот центар. И овој чекор овде исто така е физички, односно кога ќе се одвои продуктот, тој треба некако да си го најде патот надвор. Така бидејќи замислете си сега ние овдека ја кога го цртам активниот центар се наоѓа на површината, но тој во вистински случај е всушност длабоко внатре во протеинот. Така што е уплеткана ситуацијата. Не е така лесно продуктот да искочи од ензимот. Значи тоа исто така е физички чекор, додека само овој овдека чекор е од хемиска, односно главно хемиска природа, каде што имаме трансформација на супстратот во продукт. И тоа ќе видиме видео, во наредното видео ќе видиме анимација всушност како тоа се одвива. Океј, и за најголем дел од ензимите не се знае како се одвива овој овдека чекор, но за некој се знае. И ќе видиме, како што спомнам во наредното видео, анимација за како тоа всушност се случува. Да се навратиме овде и да спомнеме што е тоа брзино лимитирачки чекор. Океј, овдека сум запишал брзино лимитирачки чекор. Брзино лимитирачки чекор е тој кој е најспор. А кој е најспор? Најспор е тој кој бара најголема активациона енергија. Во овој случај тоа беше овдека дел, во овој случај тоа беше овој овдека дел, и во овој случај беше овдека дел. Значи тој кој бара највисока активациона енергија е најспор чекор во вкупниот процес. И најспориот чекор го нарекуваме брзино лимитирачки, бидејќи колку е брзината на најспориот чекор, толку е брзината на вкупниот процес. Сега ќе си рече како тоа не може тоа така да биде. Односно, ја сега тврдам дека знаеме, не тврдам ја тоа, дека колку е брзината на најспориот чекор, толку е приближно брзината на вкупниот процес. И ова не важи само за така значи не важи само за ензимски катализирана реакција, важи и за други покомплексни процеси. И ова ќе го сретнеме понатаму во овој курс на видеа,
кога ќе збориме за мултиензимски системи. Значи сега збориме моментално за како ензимот се врзува со супстратот, нели се прави ензим субстрат, се прави ензим продукт и се прави ензим плюс продукт. Ред, значи моментално збориме за ова. Но понатаму ќе збориме за како ензим 1, така, добиваш некој продукт од ензим 1, да речеме, вака, идеме А, се конвертира во Б, па се конвертира во С, па се конвертира во Д и се конвертира во Е. Вред? И при тоа секој од овие чекори ќе биде катализиран од различен ензим. Ензим 1, ензим 2, ензим 3 и ензим 4. И вкупната брзина на овој процес, каде што под брзина мислам колку брзо се троши А или колку брзо се создава Е, значи тоа е вкупниот процес, ќе зависи од најспориот од овие 4 ензими. За да увидите дека ова стварно е така, дека брзината секогаш зависи од најспориот чекор или најспориот ензим, ќе го дадам следниот пример. Да речеме дека имаме еден ходник, ова со бела боја еден ходник, гледан од горе, и дека низ тој ходник имаме серија на врати. Значи овие протоколите се врати. Вред, кои треба да се отворат за да поминеш. И имаме низа луѓе, ќе речеме дека имаме бесконечен број на луѓе. Вред, значи имаме бесконечен број на луѓе кои сакаат да поминат. И пред секоја врата имаме како стражар, ќе речеме, со зелена боја, кој треба да изврши проверка пред да ги пушти луѓето да поминат низ таа врата. Вред, и имаме на крајот од оваа низа врати еден човек кој мери со колкава брзина поминуваат луѓето низ сите овие врати заедно. И како тоа ќе го одреди, па ќе рече, пример, поминуваат 20 луѓе за тек на 1 час. Така, или поминуваат 10 луѓе за тек на 1 час. Вред, значи мерна единица за колку брзо се поминуваат сите овие врати. Но сите овие стражари, што се покрај вратите, не се еднакви. Вред, значи сите не се исто работоспособни. Да речеме дека првиот стражар може да пушти околу 10, односно, ајде речеме, може да пушти околу 20 луѓе така на 1 час. Значи, таа е брзината на тој стражар. Така им ги проверува документите и така ги пушта низ вратата. Наредниот чувар е нешто си побрз. Тој може да пушти 25 луѓе така на 1 час. Третиот чувар е уште побрз, тој може да пушти 30 луѓе на 1 час, али четвртиот е некако си проблем. Тој може да пушти 10 луѓе на 1 час. И петиот ќе речеме дека може да пушти исто 20 луѓе на 1 час. И сега ќе ги пуштиме луѓето да ги поминат овие врати и ќе речеме уште дека од една врата до друга луѓето стигнуваат одма. Така, значи, пе поминената врата одма е кај чуварот на другата врата. Значи нема време да троши одење пешки овдека. Значи тоа е инстантно. Вред. Колкава ќе биде брзината, односно овој дека крајниот човек што мери колку луѓе поминуваат. Колку луѓе ќе изброи дека поминале за 1 час? Одговорот е 10 луѓе на 1 час. Сега некој ќе рече зошто да биде толку? Епа, ајде да видиме сценарио. Одат луѓето. Така, овдека ја поминуваат првата капија, да речеме 1 час поминал, 20 луѓе. Во ред. Така што поминал 1 час и 20 луѓе поминале овдека одма. И сега овдека се собрани тие 20 луѓе. За наредниот час, они одма ќе поминат тука, бидејќи овој пушта до 25. Така, значи тие 20 сега овдека пак ќе стигнат за наредниот час. Ќе помине сега уште 1 час, мислам они одма ќе поминат низ последната порта. И сега тие 20 луѓе ќе стигнат кај овој стражар, кој пушта само 10 луѓе на 1 час. Така што ќе треба 2 часа дури да поминат сите. Али да речеме да видиме што ќе се случи после првиот час. Само 10 луѓе ќе поминат овдека и низ оваа порта одма ќе поминат и другите. Така што за тој 1 час само 10 луѓе ќе дојдат низ крајната врата. За да го направиме ова поочигледно, иако ако сега можеби не го сваќате концептот, ќе ги смениме малце бројките. Вред, значи ќе ги смениме бројките на тој начин што, вака да ги избришам само. Сега бројките се следниве. Првиот стражар пушта 10.000 луѓе на 1 час, вториот пушта исто така 10.000,
третиот исто 10.000, четвртиот 10.000, а последниот стражар пушта 5 луѓе на еден час. И што ќе се случи? Сите луѓе ќе поминат толку брзо, така што дека ќе се направи една огромна гужва. Значи сите ќе бидат тука. Сите луѓе, рачунајќи дека овие врати одма ќе ги поминат. 10.000 пушта во еден час. Значи одма ќе ги поминат тие врати, тука ќе се соберат сите луѓе и сега само по петорица ќе искачат на еден час. 1, 2, 3, 4, 5, наредниот час уште 5 души. Така, без разлика што ги поминале другите врати одма брзо. Значи последната врата го кочи целиот процес. И ова важи за огромен број процеси каде што се меѓусебно зависни еден помеѓу друг, значи различни чекори. Така што секогаш најспориот процес во таа низа на чекори која е потребен за да се одвие нешто, е секогаш брзино лимитирачкиот. И ова може да се аплицира за секакви индустрии и што и да е. Например, да речеме дека ова е производна лента за правење коли. Така, каде што едниот мести гумите, другиот мести стаклата, третиот мести, не знам, кочниците и така натаму. Тој кој е најспор ќе го лимитира целиот процес. И вака се надам дека ви е многу поочигледно кога овие бројки ги ставив да се неверојатно големи и последниот број само да е неверојатно мал. Да речеме овој број ако го ставив тука некаде измеѓу, може би некој од вас ќе се збунеше, така ќе рече, а добро ќе поминат 5 али после пак и да 10.000. Али вака кога го ставив на крај, ви изгледа многу поочигледно што всушност ќе се случи. Значи повторно да сумираме, првиве врати се толку брзо ќе поминат се, така што исто е како да ги нема. Значи можеме да рачунаме дека воопшто ги нема. Ако воопшто ги нема, тоа вкупната брзина зависи само од тоа. И тоа е некој си начин очигледно како би го направил, за да увидите дека стварно најспориот процес во низа на чекори, така најспориот чекор во низа така на чекори каде што градат еден процес е секогаш брзино лимитирачкиот. И тоа важи за ензими и за сите други индустрии кои што зависат од последователни чекори. Така што кога имаме ваков случај и ние сакаме да убрзаме некаква хемиска реакција со помош на ензими, битно е да знаеме кој од овие чекори е најспор, дали овој или овој, и да действуваме на соодветен начин. Ќе се видиме во наредното видео. Довидување.